Во општина Кривогаштани моментално се изведуваат повеќе градежни активности во повеќе сфери. Моментално во завршна фаза се два проекти кои што ги тангираат населените места Кореница, Годивле и Подвис. Имено се работи за изградба на локален пат од километар и од 1000 метри, кој што ќе содржи проширување во самата сфера на патот и нови банкини. Воедно се работи за инвестиција од Владата на Република Македонија, вредна околу 8 милиони денари, и завршните активности на истиот ќе бидат за десетина дена. Воедно инвестиции има и во сферата на образованието, во населеното место Годивле комплетно се реновира училиштето, подрачното училиште на Манчо Матак од Кривогаштани, каде што изминативе 40 години воопшто немаше потегнато никакви активности околу негово реновирање. Се работи за комплетно објект реновиран, со парно греење и со сите потребни услови за едукација на децата кои што учат во самото школо. Во повеќе мои обраќања изминатиов период напоменав дека главна точка во општина Кривогаштани наредниов период, односно за време на мојот мандат, ќе биде санирање на постоечката патна инфраструктура, бидејќи во голем дел патиштата во нашата општина се од локален и регионален карактер, меѓутоа подолг временски период истите беа оставени на заборав на времето. Меѓутоа, во, еве, изминативе 2,5 години, откако сум јас градоначалник, санирани се повеќе улици. Во фаза на изработка е проект за уште асфалтирање на три локални улици во самата општина во повеќе населени места, а додека круцијален проект ќе биде изградбата на регионалниот пат Кривогаштани-Воѓани во должина од 9 километри, инвестиција вредна 1 милион евра, која што е донација на владата, односно инвеститор е Владата на Република Македонија и Министерството за транспорт и врски. На патот во Годивле изградбава, најубав патот го направија луѓето. Значи, го изградија, го проширија, го направија многу убаво. Во 70 години имам, ова не го имам видено досега. За школово исто така. Уште да го асфалтирате, да го направите ова вака, сето, ви порачувам јас на мое име, да се асфалтира, деца да не учат. Оти дојде школата едно време пропадна, со пет деца учеа овде. Сега имаме 20 деца од Годивле, од Кореница си идат башка, Подвис башка си учат децата. Се е подобра како што беше. Многу подобра. И патот е многу подобра. Претходно не беше никакво, а сега и подобра ќе биде. За нашите деца ова подобрува.